Кај Apple уредите кои работат со iOS оперативен систем на верзија 9 и нагоре, поставките за превземање интернет и MMS сетинзи се прават автоматски. Притиснете Settings, Cellular, Cellular Data Network. Во менито Cellular Data, во полето APN треба да биде впишано VIP оператор. Полињата за јузернејм и пасворд не се користат. Во менито Personal Hotspot треба да биде впишано VIP оператор. Полињата за јузернејм и пасворд не се користат. Доколку во APN полињата не е впишано VIP оператор, притиснете Reset Settings. Системот ќе ве запраша дали сакате да ги ресетирате поставките за интернет и да го вратите уредот на фабричките поставки. Притиснете Reset и системот ќе ги врати оригиналните поставки, со што полињата APN ќе бидат пополнети со VIP оператор. Со ова, вашиот уред е спремен за користење на мобилен интернет и MMS услугите. Кај Apple уредите кои работат со iOS оперативен систем на верзија 7 и 8, поставките за интернет и MMS сетинзи ќе треба да се направат рачно. Притиснете Settings, Cellular, Cellular Data Network. Во менито Cellular Data, во полето APN впишете VIP оператор. Со ова, вашиот уред е спремен за користење на мобилен интернет. За да креирате поставки за MMS, продолжете понатаму. Во менито MMS, во полето APN впишете vipoperator.mms. Во полето MMSC впишете mmsc.vipoperator.com.mk. Во полето MMS прокси впишете 78.40.0.1, две точки, 8080. Со ова, вашиот уред е спремен за користење на MMS сервисот. Ви благодариме на вниманието. Повеќе за вас. ВИП.